Добро вечер, Гевгелија, добро вечер, победничка Гевгелија. Добро вечер за Социјалистичката партија, за ВМРО, ДПМН, за Здружената победничка коалиција. Почитувани граѓани на Гевгелија, малце ни се залади времето, но на сите нас ни е топло. А топло ни е бидејќи ги гледаме развиорени победничките знамења. Победничките знамења кои што ја гарантираат победата за председателот на Република Македонија господинот Ѓорѓи Иванов, а на 27 ја гарантираат и убедливата победа на парламентарните избори. Почитувани граѓани на Гевгелија, вие гледате дека претходно завршија веќе парламентарните избори и дека тука граѓаните со убедлива поддршка кон Ѓорѓи Иванов го дадоа својот глас за Ѓорѓи Иванов за една убедлива поддршка и за една убедлива победа. Победа од 120.000 гласа. Но таа убедлива победа, почитувани граѓани на Гевгелија, ние мораме да ја верификуваме на 27 април. На 27 април е второто полувреме и на 27 април не само што ќе имаме разлика од 120.000 гласа, таа разлика ќе се зголеми на најмалце 150.000 гласа. На тој начин граѓаните на Гевгелија и граѓаните од Република Македонија ќе кажат точно за каква политика се одредуваат. Ќе кажат дека застануваат за чесен и одговорен кандидат, дека застануваат зад кандидат на кого што државата му е пред се, а бидејќи и на граѓаните на Република Македонија државата им е пред се. Тие гласаат за кого? За број 1, за господинот Ѓорѓи Иванов. Почитувани граѓани на Гевгелија, на 27 април следуваат и парламентарните избори. На тие парламентарни избори повеќе пати изборуваме дека е потребно да ја освоиме 62 пратеника. Тие 62 пратеника ќе гарантираат стабилност на владата. Тие 62 пратеника ќе гарантираат исполнување на онаа програма од 2046 проекти. Тие 62 пратеника ќе значат дека граѓаните на Република Македонија го трасираат својот пат кон демократијата, но го трасираат и својот пат кон зачувување на државата и на македонското единство. Тоа значат 62 пратеника, а како што кажа и некои претходници, зошто да се само 62 пратеника? Ајде да одиме на 65, 66, па зошто да не и на 67 пратеници? Тоа го може Гевгелија, тоа го можат граѓаните на Република Македонија. Почитувани граѓани на Гевгелија, вие се одлучивте и јасно кажавте дека за председател на државата го сакате господинот Ѓорѓи Иванов, но јас сум убеден дека и за премиер го сакате господинот Никола Груевски. И затоа ајде да гласаме за број 1, за да председател ни остане господинот Ѓорѓи Иванов, и за број 5, за повторно премиер на владата на Република Македонија, да ни остане господинот Никола Груевски. Така се сака Македонија, така се сака Гевгелија, да го поддржиме, да ги поддржиме пратениците во изборна единица 4, предводени од господинот Ставревски. Така ќе докажеме дека сакаме премиер на оваа држава повторно да биде господинот Никола Груевски. Да живее Гевгелија, да живеат граѓаните на Гевгелија, да живеат граѓаните на Република Македонија, да ни живее Здружената коалиција. Бидете живи и здрави, благодарам.